на местото на сегашните бараки, бидејќи е во тек постапката за набавка на нова градска куќа, ќе изградиме голем паркинг и влез во градскиот парк. Со тоа, стратешкото планирање, стратешкиот развој на градот го заокружуваме како целосен еден концепт. Во забавниот парк во Скопје ќе овозможиме да се развива така наречениот семеен туризам. Семеен туризам со оглед на тоа што во најмалку 300 километри радиус од Скопје ваков тип на забавен парк и целосен концепт не постои. Мора да имаме услови за одржување на образовниот процес за младите и тие тоа го заслужуваат во 21-виот век. Со брзи и со ефикасни решенија ќе им покажеме на сите наши млади дека местото им е тука дома и дека треба да останат во Скопје. Во Аеродром мора да има гимназија и таа конечно ќе се изгради. Потребни ни се нови објекти за средните училишта Браќа Миладиновци, како и за училиштето Лазар Танев. Ќе спроведеме објект и проект за изградба на нова градска библиотека во Аеродром, а паралелно на тоа ќе се модернизира и ќе се реконструира постоечката градска библиотека